Влен бара од Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција да отвори предмет и да ги провери информациите објавени во јавноста поврзани со работата на поранешниот директор на Јавното претпријатие за државни патишта Ејуп Рустеми. Од Влен изјавија дека тој се сомничи дека извршил притисок врз една голема европска компанија за производство на заштитни огради за автопат да не учествува на тендери во Македонија, со што според Мухамед Елмази од Влен се отворил пат за компанија од Србија. Këtu nuk flasim për tender të zakonshëm. Këtu flasim për eliminim konkurrence, për favorizim firme dhe shuma milionëshe dhe me lojra me paratë e qytetarëve. Edhe më e rëndë është bërë se bëhet fjalë për gardhe mbrojtëse. Këto nuk janë zbukurime që vendosen në rrugë. Këto janë pajisje që lidhen drejtpërdrejt me sigurinë rrugore dhe jetën e njerëzve. Nëse siguria e qytetarëve është vënë në pazare që një tender t'i takojë një kompanie serbe, atëherë a duhet të presim tragjedi të reja si ajo e vendbanimit Llaskarcë, që institucionet më në fund të zgjohen? Во врска со овие обвинувања на Влен, реагираше и самиот Ејуп Рустеми, нарекувајќи ги клевети тврдењата на некои портали. Тој изрази жалење што според него, поради тесни политички интереси во јавноста се изнесуваат тешки обвинувања без никаква фактичка основа, со обид да се наруши неговото име и интегритет преку дезинформации. Според Рустеми, уште позагрижувачки е фактот што прашања поврзани со безбедноста на граѓаните се користат за политички напади и лична дискредитација. Тврдењата што се изнесуваат се целосно невистинити, неосновани и не се поткрепени со ниту еден факт или официјален документ. Вистината е дека во периодот додека бев директор на ЈПДП не е спроведена ниту една тендерска постапка за набавка на заштитни огради од страна на ова претпријатие. Не постоел никаков тендер во рамки на јавното претпријатие во кој можело да биде фаворизирана, исклучена или дискриминирана некоја компанија. Никогаш не постоела тендерска постапка под надлежност на институцијата што ја раководев, па не може да има ниту влијание, ниту притисок, ниту одговорност од моја страна. Додека од Влен поставуваат дилеми за досегашното неделување на обвинителството, барајќи од обвинителот Ислам Абази да преземе конкретни чекори за расчистување на случајот, Рустеми упати повик до претставниците на Влен, доколку поседуваат и еден единствен доказ што ги поткрепува нивните тврдења, да го достават до надлежните институции и до јавноста. Во спротивно, Рустеми рече дека очекува да покажат политичка и морална одговорност, да се повлечат од овие тврдења и јавно да им се извинат на граѓаните и нему лично за ширење неточни информации.